Da, Vela, čuda, znate, to me fascinira, me hrabri, mi dava određen optimizam. Znači, ovije luge tuka je bila pa silna represija. Znači, posle građanskata vojna, jedna, druga vlada, pa hunta i taka na tom i taka. Na tom je obstoja i 10 000 luge glasa, znači ima luge vo vinožito. Za razlika od ona što žive u Republika Makedonija, koji na prvata krivina, na prvata teškotija, 5 000 bugarske pasoše zima. Na istina, znači, kolke dojdam ovde i kolke vidam kako luge to се храбри и обстојуваат после и покрај сите притисоци, тоа ми дава оптимизам, мора да признам. Секаде има луѓе храбрени, има луѓе што му е страф повеќе, има луѓе што интереси пулат, интересите си пулат, како ќе живеат поарно, знаете, така е, што да правиме така, живота си ја сакат. И како ви е грчкото име? Петрос Димчис. Петрос Димчис. Така. И на што побрзо се одзивате, на Петрос Димчев или на Петар Димков? Е, Петре Димчев. Петре Димчев. Така, старите како велеат дедо ми. Е, кога зборувам македонци, кога сум во Македонија, кога сум зборувам меѓу нас. Волерин, кога зборите, како зборите? По македонски ние повеќе зборуваме така меѓу нас, да, и правиме и другите така да почнат, да не се плашат да зборуваат јазикот. Баба имав тука од Леринско, и имав и роднини тука. Умре луѓето на 80 години, не знае грчки да зборат, се зборуваат. Е, и баба ми ката така. Се ноѓаме пред масовната гробница на излезот од Лерин, каде што 1949 година се закопани некаде повеќе од 1000 македонци кои се загинати во текот на таа граѓанска војна во тие завршни операции по околината на Леринско. Според кажувањето на старите леринчани, веднаш позади нас тука била ископана масовна гробница, каде што во текот на таа 49-та година биле закопани телата на повеќе од 1000 дали умрени, дали живи македонци, односно сите тие биле напикани со булдозер во таа масовна гробница. За разлика од македонските војници кои се загинати во тие последни битки во околината на Лерин и кои се закопани во таа масовна гробница без никакви одбележа, десетина метри подесно од нив на војните гробишта во Лерин се закопани сите тие војници кои се загинати од страната на грчката армија. За разлика од Франко, кој по завршувањето на Шпанската граѓанска војна на едно исто место со исти споменици ги закопа загинатите од едната и од другата страна, овде во Грција турини мртвите не лежат на исто место, македонците се во таа масовна гробница. Спроти нас, додека грците се закопани на војните гробишта во Лерин. Чановите на виножито велат дека денес во Грција треба да се направи гест и во неиста гробница со исти споменици треба да бидат закопани македонците и грците кои учествувале во таа граѓанска војна од 46 до 49 година. Имаше некои тајни документи, тајни архиви 44-45 година, кога грчката држава, десните сили во Грција, смета дека треба тогаш да се протерат некаде околу 120 000 македонци. Кога се гледат бројките во граѓанската војна, околу 20 000 македонци загина во таа граѓанска војната, да. Околу 40 беа деца, бегалци, жени, бегалци, така натаму, така, што значи дека таа бројка 60-80 000. Газближија они. Газближија, да. Таму беше намерата да исчезнат овие региони што беа масовно, и не само масовно, 99% населени од македонци. И та намера за Костур, например, се исполни. Костур веќе се испразна или преспа. Сите села Костурски веќе се испразните, се пусти. Не може тоа да го успеат во Леринските села, например. Е, таму остана, вистина, демека остана пак појкето луѓе си остана во селата. И како е денес да ќе биде македонец во Грција? Видите, денес во Македонија, во Грција, за да бидеш македонец, не е тоа тешко што ќе те полицијата ќе те мачи или ќе те тепа или не знам што. Ама многу тешко е веќе оти кој ќе си освестен како македонец. Мора да му речеш на детето твое, да му кажеш, оти знаеш, ти си македонец, не си грк. Мора да му кажеш на внучето, мора на пријателот. А сите оние луѓе околу тебе се под влијание на една држава што притиска со телевизија, на школо, со даскали, со учители, со попови во црквите, со весници, со било што, радио, мас медиуми, со пари, со полиција. Со пари, со луѓе што ќе одат и ќе му велат, абе, што ми треба сега да се расправаме, например, ние со овие работи, полите живачката, знаеш, врви, течи, па да си фатиме некој по-убаво место, по-убава работа, да си врвиме по-добро. Тоа е тешкото за македонецот сега, како ќе може оние луѓе, што живат околу него, да ги убеди оти, ве луѓе... Имате македонски корен. Так, и мора во
да не го оставиме. Се ногиме во едно од македонските села во Костурско Колија, која стана напуштени некаде 48-49 година. Ако може да погледнете на куќата што се ноги веднаш позади нас, ке може да прочитате три графити. Два се напишени на грчки, на кои пишува да живее Демократската армија на Грција, на вториот пишува да живее Народно ослободителниот фронт, и тој што е најинтересен за нас, напишан на македонски, уште тамо 48-49 година пишува да живее Илинден. Нигде во Балкану, јаска, не сум студирана таа работа, ама нигде во Балкану, јаска и во свето не може да најда држава со една нација. Само Грција е да. Само Грција има една нација. Теја не признават како. Тешко ли може да прифата дека има други нации во Грција? Ки мислиш дека Грците ќе можат некоја да се соочат, дека постат македонци, да го признаат тоа? Дали ќе дочекаме ја, ти, тој ден, да можеме да дочекаме дека Грците ќе признаат дека македонски народ живе на територијата на Егејска Македонија? Јас сакам да вервам, оти тоа ќе го добиеме преку НАТО, преку Европа, ако Македонија влезе таму, ако се признае, и тогаш Грција ќе потреба. Треба како грчка држава да му даде право. Дали се викат власи, дали се викат арнаути, дали се викат македонци, дали се викат турци, гјупци, роми шо викаме. Да не останат грци тогаш во Грција? А па тоа е вистина, оти нема грци. Само грци нема во Грција, се има. Може тоа се плашат? Веројатно ретко ќе најдете македонец со потекло од Егејска Македонија кој во некој неврзан разговор со чашка на кафе или на раке нема да ви го спомни името на планината Вичо. За ноге веднаш позади нас и тука на таа планина, исто како и на планината Грама, се одигра најзначајните битки во текот на таа граѓанска војна 46-49 година, во која изгина огромен број на македонци. Добро, прво што помислувате ве кога шетаме повие напуштени македонски селови, да наистина на природна убавина. Од таа страна Каршина се ноги Вичо, значи тоа е планина кај што се тие херојски борби на македонците во рамки на таа граѓанска демократска армија на Грција. Од другата страна на е Грамос, планината, значи сите луѓе од Егејска Македонија тоа го носат во себе како одредена болка, како одредена тага. Тоа што помислувам јас и навистина многу ме жали од тоа што нашите деца, нашите млади луѓе не знаат ништо за тоа што бил дедо му, например. Има многу фамилии. Дедо му отиде тамо, тука остана син, внук, не знам што, фамилии поврзани. Не знае зашо се борел дедо му. Да, не знае ништо. Не знае зашо борел баба му. Не знае од животот на дедо му, како помина, што помина, кој, зашо отиде во планина, зашто отиде во планина. Па кој го удри, не го удри. Како се ноше пресече на таа врвца, папочно што не врзува. Луѓето што остана тука, луѓето што замина веројатно. Тоа е мене што ме жали многу. Се ноги име во црквата Свете Злата Меглянска во македонското градче Саботско, која броје некаде околу 3-4 илјади македонци. Инаку станува збор за првата македонска црква, која е изградена на територијата на Егејска Македонија по завршувањето на граѓанската војна 46-49 година. До попе, значи, ние сме во црквата Свети Злата Меглянска во Саботско. Саботско, да. Или во Арадија, како крците? Да, и Арадија по грчко, добро, тоа е сега, не можеме да одбегнеме тој. И колку време ја правите ова црква? Ова црква е горе-долу 8-те години, 8 и у 9-те влигзена, кај се граде. Ама работе 7 години. И доѓат ли луѓе? Или се плашат повеќе? Со ситуацијата ва е, сега, што викат, по-тешко. Колку македонци има во Саботско? Во Саботско, градот има на половината са македонци. Да, зборуват македонски или има за Пазар? Да, Пазар, да, зборуват, така кака се најдат дома, зборуваме, нема. Се зборуват македонци. Се плашат сега после ова што ви се случи пред две недели? Видите, тие храбите не се плашат, баш јас и по тие работи, знаете, пред три недели горе-долу што се случи то на Бабукорешкито. Значи после Букурешто беше Букурешто се беше самитот на НАТО. Тога има и тие проблеми. Значи, ова црква ја нападна тогаш, грчките ученици? Ученици дојдоја тука на окте, кладија грчко знаме и работи шо има. И такво, ама повеќе нападната имаше јајца и камене на куќата. По куќата, по куќата, не и црквата, дома. Тропа дома, по дилекуника, една хилиометр седиме, една седиме дилеку од црквата, толку седам. Значи на црквата не удрија? Не, на црквата јас се уплашио, ти ки права, не правија, не речи. Само знаме ставија тука грчко? Не знаме, да сака тука, дали. Тука на оревот ке црквата? На оревот е обисија, ма тој јас ка дојде беше паднато. На овој оре го закачија и може негов атери ногта беше и оти дојше ветер и падна. Јас го најду баш таму, на тоа место. Така.
Колку македонци има во Пожарско?